Zdravo, zdravo. Pozdrav od Cinque Terre. Rio Maggiore, prvoto selo od Cinque Terre. Rio Maggiore е првото село од националниот парк Cinque Terre. Тоа е поставено најужно и прво се доаѓа до него кога ќе поидете од Ла Специја. Rio Maggiore има малечко пристаниште и марина и прекрасни убави куќи во шарени пастелни бои. Ева ги цените на фрајд фиш. Едно од најфотографираните места на Cinque Terre. Rio Maggiore. Првото село, Rio Maggiore, е споено преку пешачката патека Via della More со второто село, Manarola. Via della More, или патеката на љубовта. Ајде, Via della More, да видиме дали е отворена. Во моментов е затворена привремено по немилиот настан кога неколку туристи при едно невреме биле повредени тука. Во моментов се реставрира и се очекува да биде повторно отворена пролетта 2023 година. Бидејќи истата е затворена, ние со воз продолжуваме кон Manarola. Manarola, второто село од Cinque Terre. Преубаво. Како мириса на храна, на секој чекор. Ева го лимончело, тоа има ликерот. Тоа треба да го пробаме. И да си купиме. Октомвриска бањање, некои се бања. Сега одиме да го видиме на најпознатото кафуле со најубавиот видиковец на Сон Дорма. Тука негде. Ева го на Сон Дорма. Мора да направите резервација и да се почекате на ред. Здравейте, здраво на сите. Се наоѓаме во Manarola. Во Cinque Terre, кој е дел од Cinque Terre националниот парк. Ве поздравуваме од тука на ово прекрасно време за повод празникот 11 октомври. Дојдени сме тука во Manarola како дел од посетата на дел од програмата на за ова патување Cinque Terre ден, цел ден. Cinque Terre составен од 5 села: Rio Maggiore, Manarola, Корнилија, Вернаца и Монтеросо. Тука ќе го потрошиме нашиот цел ден. Сега моментално се наоѓаме во второто село, или можеби едно од најубавите селца, најживописните селца, посебно најубаво украсен за време на божиките празници, но летото сепак не го даваме, летото е поубаво и топлите денови. До сега уживавме во една
во една добра аперитиво и во една добра пијачка и едно убаво мезе во Несундурма која се наоѓа тука веднаш на овад над нас каде што стоиме го снимаме ова видео во моментов. Имате толку многу да видите и толку многу да уживате во Националниот парк Чинкве Тере. Да вкусите најразлични вина, најразлична храна, морската храна, посебно е тука свежа и е свежо приготвена и убава. Едноставно може само да уживате во убавините и во живописноста, живописните пейзажи кои ги нуди самиот национален парк, самиот Чинкве Тере. Преубаво место, создадено за уживање, со каде што можете да доживеете културата на обичниот италијанец кој заработува од туризмот, од производството на маслиново масло, од производството на вино кои се одгледуваат грозјето во лозовите насади тука горе над нас, значи во делот националниот Чинкве Тере парк, или доколку сте љубител на пешачење да ги искористите тие километарски пешачки патеки кои се спојуваат целиот национален парк во една мрежа, или да буквално да уживате на плажите кои ги нуди националниот парк Чинкве Тере. Ве поздравуваме, ви посакуваме на сите да дојдете и да бидете дел од ово уживање. Брате мили. Корнелија. Триста седум да се скали беа, така? Кој што водат до Корнелија. Корнелија, третото село на Чинкве Тере. Ова е најмалото и највисокото село од сите пет села во Националниот парк. Тука препорачуваме дегустација на најдобриот локален сладолед, меѓу кои најпознат е сладоледот од мед. Ева Корнелија, односно центарот на Корнелија. Додатот се некој? Бидејќи е поставено на средина, од Корнелија всушност се гледа целиот залив на Националниот парк Чинкве Тере. Вернаца, четврто село. Вернаца, може би најубавото село на Чинкве Тере, се карактеризира со прекрасен поглед кон морето, има убав главен плоштад и малечко шарено пристаниште. Еден куп патеки од каде што се отвараат прекрасни панорами, шарени кукички. Ова село е инаку инспирација за анимираниот филм Лука. Вернаца располага исто така и со мала песочна плажа. На самиот плоштад се поставени неколку добри ресторани и кафулини. Монтеросо, последното селце од Чинкве Тере. Монтеросо, последното село на Чинкве Тере и најголемото село од сите. Много е убав. Монтеросо е поделено на два дела, стар и нов дел, кои што се раздвоени со еден тунел. Еден куп убави кафулиња, ресторанчиња, тавернички, традиционални, каде се служи локална храна. Местото е познато по одгледување на лимони, винови лози и масли. Располага со голема убава песочна широка плажа,
ова место е доста популарно на лето. С оглед на тоа што располага с убава плажа. Нашето октомвриско патување во Чинкветере го заокружуваме тука. За да ја доживеете оваа магија, ве каниме на некој од нашите следни патувања за Чинкветере и Тоскана заедно со нас. Вејкики Репортерс ве поздравува од Чинкветере и ве чекаме на некој од нашите следни патувања за Тоскана и Чинкветере. Поздрав!